Да, Бојана, мобилното студио на телевизија Нова, како што можете и самите да видите во моментов, се движи кон Струмица. Пред малку го поминавме Лозово. Движејки се накај Струмица, можевме да забележиме и многу други автобуси кои што се движат во спротивен правец. Имено вечерва со почеток во 20 часот е закажан митингот на Струмичкиот плоштад на ВМРО ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија. А само неколку часа порано во 17 часот и 30 минути ВМРО и Коалицијата ќе одржат митинг исто така во Радовиш, каде што ќе представат својата програма реално за следиве 4 години. Како еден од поважните покрупните проекти со кои што планираат да го подобрат животот и условите за живот во Струмица и регионот, се планирани изградбата на експресен пат од Струмица до Радовиш, кој што ќе започне да се гради веќе првите месеци од следната година. Исто така предвидена е и целосна реконструкција на регионалниот пат од Радовиш кон Струмица, како и обнова на неколку повеќе помали локални патишта. Од областа на здравството пак е предвидено да се најават да се набават 125 медицински апарати и да заврши реконструкцијата и адаптацијата на градската Струмичка болница. Во програмата на ВМРО ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија предвидено е во Струмица да се изгради и затворен базен кој што ќе има олимписки димензии, да се изградат три нови спортски сали, да се отворат две нови градинки кои што ќе имаат капацитет да сместат околу 600 дечиња како дел од проектот за изградба на 140 нови градинки, а предвидено е да се изградат и игра лишта за тенис и кошарка, фитнес зони, а да се обноват и 4 училишта. Од областа пак на културата предвидено е да заврши обновата на стариот Струмички театар, кој што пред многу години настрада во пожар, а да се обнови и домот на културата Антон Панов, објект пред кој што владачката партија заедно со коалицијата вечерва со почеток од 20 часот ќе го одржат својот митинг. Повеќе детали, информации и анализи најавувам веќе за следните информативни изданија. Студио.